Локалната сцена е убедливо повпечатлива од централната. Просто е неверојатно колкав е интензитетот на уважување, разбирање и култура, а посебно плени ентузијастичката подготвеност на стручен начин да се квалификува таквиот прекрасен амбиент. Има една дефиниција на зборот лудило, што претставува лудило, јас ќе ја кажам, затоа што таква атмосфера овдека почувствував. Тоа е кога одново и одново и одново правите една иста работа, а очекувате различен резултат. Е, не може. Интересно е тоа објаснување за средината, особено ако се има предвид дека во Скопскиот совет одамна не се појавува градоначалничката, чие присуство само по себе предизвикуваше слична состојба. Тоа значи дека некој друг сега кумува. Пред да преминеме на наредната точка од дневниот ред, предлагам Процедурално. 15-та. Процедурално. Ама што ви е денес вам? Да. Што ви е вам денес? Да. Прашањето обратно го поставам. Што ви е вам? Нешто со температурата, Не, што ви е вам? Јас исто го прашувам прашање, што ви е вам? Низата од неодговорени прашања продолжува до бескрај, ама завршува во исклучително шармантен стил, типично за џентлменската школа, чиј претставник ги утврдува правилата на игра. Љубица, ќе ве отстранам од салата. Ве молам, да, да. Да, и тоа лично. Симпатичната испорака на заканувачки тонови станува карактеристика, ама не може докрај да се издржи да се биде кавалер. Мора понекогаш да се покажи малку посериозна машкост, особено кога се лази по ганглиите на некомпетентноста. Бидејќи, претседателе, очигледно не знаете во што е процедурата, ја разбирам да се излезе со три-четири збора. Да престанете да вреѓате, ќе ви одземам збор. Вие... Ве трпам цел ден. Ја не знам што ме трпите, претседателе. Ни еден навредлив збор не сум кажала, за разлика од вас. Да, не сте. Прагот на толеранција е варијабилен, низок за соперниците, на максимум за истомислениците. По милозвукот за скорот на парламентарните и најавите за можна веселба, нема ништо поубаво, освен отворено да се понудиш да бидеш почесен гостин. Срамота и страшно е ова. 400 гласа имате во изборна единица 3, ја повеќе гости на свадба ќе имам. Филип, не остави вака во мисла дали некој од нас ќе биде во тој кворум од 400, така. И на крајот, откако ќе биде побаран и старшин, ама не за свадбата. Јас да го одржав истиот говор што го почна ти до втора реченица, до сега ќе стоеше човек овде до мене и најверојатно ќе се рада. Филип, ве молам, Филип. Филип, ве молам. Ќе побарам селотејп лента. Затоа што нема кој да, не, затоа што нема кој да отстранува. Кога побарав вас да ве отстранат, не го отстранија. Излегува дека е ептен точно толкувањето за скопските власти, за кое не мора друг, туку тие самите оттаму го воочуваат. Има една дефиниција на зборот лудило, што претставува лудило, јас ќе ја кажам, затоа што таква атмосфера овдека почувствував.